Банката потребно да се обрати до Централниот депозитар за хартии од вредност и до Комисијата за хартии од вредност за информации колку акции имал нејзиниот сопруг. Централниот депозитар за хартии од вредност обезбедува податоци за состојбата на хартии од вредност на сметка на починатото лице, и тоа врз основа на барање поднесено од наследниците, кои ќе приложат копија од смртовница и доказ за уплата надомест за издавање на изводот, или барање од нотар, овластен за водење на оставинска постапка, и доказ од уплата надомест за издавање на изводот. Барањето може да се поднесе лично во просториите на Централниот депозитар или преку пошта. За да може потоа странката да располага и да ги користи акциите кои ги имал нејзиниот сопруг, потребно да се спроведе оставинска постапка во која како законски наследник би ги наследила истите.